Во 2022 започни иновативниот проект Gamification Masters, претворајќи ја рутината во надпревар, мотивација, тимска игра, а богами и награди. Но од каде идејата? Проектот дојде како резултат на истражувањето спроведено во 2021 година, кога од Мекинзи ни сугерира дека на продажната организација и треба мотивација. Така го креиравме надпреварот Masters 2022 Формула 1. 7 тимови кои 11 месеци се надпреваруваа за месечни награди. И главна награда – патување во Дубај. Вработените на Нелт, преку нивните секојдневни обврски и оцени за истите, се тркаа до главната награда и патувањето во бисерот на Емиратите. После одлични продажни резултати, зголемен надпреварувачки дух и реакција од останатите вработени... Да бе, само тие да играат, ние другите што сме? Се дојде до логичен заклучок. Решивме да го завршиме проектот. И да го направиме поголем, поброен и уште побогат во награди. Па така е, директоре. Се роди Masters 2023-та Нелт Лига. 10 тимови играа симулација на шпанската Ла Лига, надпреварувајќи се преку параметри како што се волумен, број на купувачи и импресивни екзекуции на терен. Па погледнете ги само, каква е оваа мотивираност на луѓето. Надпреварувачите добиваа месечни награди. Се до главната, патување во градот на светлината, Париз. Сето ова е повеќе од надпревар. Секојдневно ги градиме и ги тестираме нашите вештини. А резултатите од 2023-та? Надминување на целите во 2023-та година, подигнување на стандардите и најважно це, истражувањето за организацијското здравје покажа пораст за цели 10 индексни поени. Зарем има нешто поубаво до ова? И сега? Во тека Masters 2024-та Iron Nelt, како пандан на Iron Man, надпреварот за издржливост. Ако Iron Man има 3 дисциплини, ние ги вклучивме сите 3 канали на продажба. Ако Iron Man има 3 должини, ние имаме 3 продажни дивизии. Во годинешниот надпревар учествуваат 130 учесници. Па добро, си каже директорот. Поголем, поброен и уште побогат во награда. Перформанси кои од година во година ги надминуваат целите, кои оставаат препознатлив белег на продажните места, при тоа задржувајќи го задоволството и исполнетоста од работата. Ке го цитираме директорот уште еден последен пат. Зарем има нешто хубаво од ова? Е, бога ми, директоре, нема. Секоја чест, Нелт.